5, 10, 15. Представ момента, в какой друг вид на предмет, как обоя, но представ момента, в какой уши. Все равно недоволно, что пробовано, что става от грека, что ты здесь сделал паузу. Много сэкам хаосу, не сэкам коги, мы категоризируют, как уходишь. Интересно то, что за тоже, что никакого за точку тревала полнишни с фазы, вы со самого початок, на самого початок. Нема края, нема початок, нема ни средина, ни кожа не это остался, и кожа приблого останова сбор за искренность. Не е всевишно, што е било всевишно, сеште не ја задоволи от други око. Виси не дали уши тамо кај што ќе се станеме, кога се враќаме назад от сегашността, за да видиме сигурно дека утре нема да не текне, нисто да пак се не поведеме. Зашто знаема каква е болкот и што ја брати звикува, овој свет треба само да бидеш влазна на тоа што ти го сервираат, освен на која ти треба да пробаш нешто друго. А што тут жаде кај се разликуваш од животно, порој е тоа што користиш прибор, сега море, нивна храна, дадеш да се разликуваш од други луѓе. Брат, тебе не ми луте, пак со мислите, че те чекам, одговорим, што да правим? Дай ми одговор едностан. Што да правим? Како бе што да правим, бате, пак си заберал скроз. Ма не бе, се неам изгубено, него... Што знам некако тука сум, ама... Како да сум на гости? Како да си на гости? Па, така... Не, се срамам. А иако си ти ми викаат, опушти се исток од дома да си. Не можам. Едноставно не можам. Ја, иако викам дека едноставно не можам, комплицирано е. Не е толку едноставно. Како што звучи. Барем кој што звучи од ја, како го кажам. Просто и едностанно. Дори едностанност е комплицирана. Не ли треба нешто што е едностанно да биде кратко и јасно? Како зборовите, кратко и јасно. Едноставно е много комплицирано. Едноставно кога е некое објаснување или некоја потајна девек, наведом дипломатска дефиниција за комплицираното. И зашто се те викаат, нема да комплицираш леко едноставно. Автоматски кога ти викаат комплицирано е малку другата страна. И тоа ко пред мене да си се појавам јас. Некако предогледал и си викам, слушай, не се секире, се ќе биде во ред. Не е така како што изгледа. То така е, ама не е така. И сега, ја и ако сакам тоа и да не биде така, и да биде така, пак у глава исти филмови ми се врта. Чекай малко. Ми каже дека си на гости. Кај кого на гости? Сам кај себе на гости? Па да бе. Дефинитивно. Сам свој гости. Сега знам дека... Нели не е културно да седиш кај некој многу долго на гости, дори и да преспиеш. Ама... Удобно ви бе некако кога сум кај мене на гости. А и пубаво звучи така кога сум кај мене на гости. Пошто нели културно е да бркаш гости. И да, знам дека има и по дипломатски начини нели за тоа да се направи. Ама некад и нема потреба да ги бркаш гости. Некад сами си осеќаат потреба дека кога тогаш треба си отидат.
Пусти. Да, в гости. Кай тебе на гости? Да, бе. От кай мене на гости. Знаеш, луѓето се напредили. Луѓето знаят за другите луѓи. И тој терминот сам кај себе на гости го имат наречено комфорт зона. Као демен, како заглавиш кај некој на гости, нема дома да можеш да си оти. Знаеш, шо и дома не се седи? Не можеш да седиш дома цело време. Можеш да движиш, можеш да мрдаш. Не, сакал не тел движиш. Дали со мисли движиш, дали со тело движиш. Дали орган некој ке те натера да движиш. Движиш уместно. Нон-стоп си во движение. А и па зашто да не ќам да идам кај други на гости? Кога си знам дека понекогаш и сам на себе сум си тугинец. А да и тој тугинец ќе ми се досед. Ќе го запознам каков е, што е, зашто е таков и нема да ми одговара. Ја највише се сакам себе си таков како што сум, кога сум си на гости кај мене. Едноставно е убаво кога си кај други на гости. Кога ти не си ти. Ти си ти, ама не си ти. Убаво е кога не си ти. Кога си сам свој тугинец. И сега сакаш да ми кажеш дека е убаво да си на гости. Секако. Во секој време. Во секоја секунда. А? Добро. Чим ти викаш така, нека биде така. Па нормално. А што ти не се согласуваш со тоа да си на гости? Ма, ја и не ќе многу гости. Не ќе му гужви, знаеш. Сакам да ми е мирна главата. Да сум си присутен сам. Само јас и јас. Во единствена просторија во светот, во себе. И да си тонам во мислите, да си се дава. Добре, сега не е баш така да се давам, ама нака да пловам во нив, знаеш, до глава. И однака не можеш да избегаш од мислите. Можеш да ги попуштиш само да пловат покрај тебе. Не сакај ке некоја, ке голтнеш па, ке се закашлаш, ама не. Ке пройди тоа. Знаеш, не се умира така лесно. Мада, ке се давиш уште многу пати и тоа на суво. Исто како во своите мисли. Твоја сува река од суви мисли. А за гости сакам се. Не дека не ќе, ама шо знам некако однак кога ќе стигнам на гости, сакам дома да ја. Дома? Дома. Мислиш дома на гости? Така некако. Пет, десет,
15.